Означен почетокот на изградбата на далеководот што ги поврзува трансформаторските станици во Штипиовче поле, а се протега на постоечката траса од стариот 110 киловолтен далековод. Изградбата на далеководот Штипиовче поле е само дел од инвестицијскиот циклус за ревитализација на електропреносливата мрежа во државата. За почетокот на изградбата на овој далековод, денеска често и задоволството да присуствуваат ја имаа премиерот Зоран Заев, министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, генералниот директор на МЕПСО како и представник на Европската банка за обнова и развој на Северна Македонија. Со овој инвестицијски циклус се заменуваат сите армирано бетонски столбови стари од 60 до 66 години. Се вложува со над 15 милиони евра за изградба на над 130 километри нови далеководи. Ова е уште една потврда за нашата севкупна посветеност во реализација на ветените развојни проекти и нашите заложби за инвестиции во енергетската инфраструктура, кои на долг рок, како што реков, значат севкупно подобрување на животниот стандард на нашиот народ. Со оваа реализација се зајакнува преносната мрежа и се создава погоден инфраструктурен амбиент за сите потенцијални инвеститори кои можат и знаат како да ги искористат европските потенцијали во нашата држава. За стимулирање на економскиот раст и одржливост на економскиот сектор, овие инвестиции се од големо значење за нашите, но и странски инвеститори. И ова е уште еден пример како преку подобрување на електроенергетската инфраструктура ги подобруваме условите за водење на бизнис во земјата. Изградбата на овој далековод е од огромно значење за стабилноста на електричната енергија во целиот регион. Тука имаме многу нови компании кои имаат потреба од сигурна и од стабилна енергија. Овој проект е дел од инвестицијскиот циклус од околу 100 милиони евра во модернизација на преносната мрежа на МЕПСО. Се инвестира во реконструкција и изградба на 6 далеководи во државата преку 130 километри.